Госпоѓа Ласовска Благица има реплика. Повелете. Благодарам, претседателе. Дел од поентите што сакав да ги кажам ги потенцираше и колегата Ромео Тренов, но еве ќе почнам од олигарсите кои што почитуваната колешка Грчева ги спомена. Имено, да, имаме олигарси во Република Македонија, но да се потсетиме од кога датираат. Тие датираат од времето кога се донесе катастрофалниот закон за приватизација, кога се избркаа илјадници луѓе од своите работни места, кога за беспари се купија фабриките и се што можеше да се купи, а тоа не бевме ние. Тоа беше една сосема друга структура, која што денеска, за жал, се најважните и најглавните олигарси во Република Македонија. Тоа е околу олигарсите. Околу инвестициите, дека приватниот сектор не живее во Република Македонија, напротив, колешке, сведоци сме не само ние, целата македонска јавност, па јас би рекла и европска јавност, колку оваа влада инвестира, бара инвеститори и имаме инвестициски бум во Република Македонија. Да не ги споменувам, ги кажа и самиот министер, кои се најголемите инвеститори кои што се влезени во Република Македонија, верувам и сум сигурна дека и вие ги знаете. А таму работат токму тие избркани работници од времето на тие фамозни олигарси и од времето кога што со законот за криминална приватизација останаа луѓето без работа. Па дојде ред ВМРО-ДПМНЕ да ги средува и ги средува. Ги вработува. Наоѓаме начин, наоѓаме чаре како тие луѓе да не останат без плата. И за крај, уште за капиталните инвестиции, сигурна сум дека како научен работник знаете што значи капитална инвестиција, но мислам дека одамна не сте пропатувале низ Македонија, па да видите што значи капитална инвестиција. Еве, ние секој ден патуваме, од Велес не можеш за саат и пол да дојдеш за Свети Никола, за Скопје. Така е во сите региони во Република Македонија. Зарем тоа не е капитална инвестиција? Вие милувате да ги споменувате само спомениците, но не се само спомениците. Капитални инвестиции се патната инфраструктура, ископана е цела Македонија, буквално цела Македонија е ископана. Железничка инфраструктура. Зарем не е капитална инвестиција студентските домови? Зар не се капитална инвестиција училиштата? Зар не се капитална инвестиција болниците кои што се градат? Тоа се капитални инвестиции. И тоа се капитални инвестиции кои што се за доброто, една виза за подобра Македонија. Да, ние не велиме дека сме Швајцарија на Балканите. Никој од моите колеги, па ни министерот не го кажа тоа. Ние кажуваме дека оваа влада и ние како пратеници се трудиме Македонија да оди напред. Благодарам. Благодарам.